Вечерва со почеток од 20 часот во просториите на уметничката галерија Бизистен во Штип ќе се одржи концерт на дуо пијано на штипските уметници Елена Ефремова и Петар Трабоевик, каде настапуваат 7 години поред. Како дел од концептот на Штипско културно лето, тие ќе се представат со добра подготвена програма на познати композиции, а граѓаните ќе имаат можност да уживаат во истата. Голема чест и задоволство е да настапиме на овој фестивал, може би еден од најстарите во Македонија, и да се представаме со програма од опусот на камерната музика, од светскиот опус на познатите композитори и признати, пред се класична музика. Концертот е во 20 часот, се надеваме дека има, како и до сега, добра посетеност, и се надам дека нашата публика ќе ужива во звуците на мене и на Елена. Топло се покануваат сите заинтересирани со граѓани и фанови на музиката да бидат дел од публиката вечерва, бидејќи нивната чест е голема што се дел од овогодинешното издание на Штипско културно лето. Инаку, Елена Ефремова и Петар Трабоевик се музички уметници кои што од мала возраст се дел од музиката. Своето средно образование го завршиле во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов во Штип, а своето факултетско образование во Универзитетот Гоце Делчев во Штип.